Малешнет вести. Денеска во Делчевски Стамер започна реализацијата на одамнешната желба на жителите за изградба на локален пат што ќе ги поврзува селата Стамер, Град и Вирче. Во должина вкупна од 3 километри 520 метри, обезбедена е директна финансиска поддршка во износ од 19 милиони 800 илјади денари. Заедно со тоа што го обезбедува општина Делчево, станува збор за 23 милиони 400 илјади денари. Инаку Делчево со поддршка на државата инвестирало во локална патна инфраструктура долга 12 километри. Инвестирано околу 45 милиони денари. Оваа година ќе треба да се отпочне со градба до населеното место Турија и очекуваме да истата година биде и завршена. Жителите на трите делчевски села кои ќе се поврзат со овој пат се задоволни од оваа инвестиција. Има едно огромно значење за нашето население од нашето село и од соседното село, затоа што овде на ова подрачје се одвиваат многу земјоделски активности. Кога времето е лошо, овдека не можеме да пристапиме со земјоделската механизација, да ги работиме нашите ниви. Освен Делчево и малешевската општина Пехчево инвестирала во изградба на три локални патишта со вкупна вредност од 23 милиони денари. Патниот правец Пехчево – Негрево со должина од 1,6 километри е реализиран во текот на минатата година. Патот е од големо значење, суштинско за ова село, затоа што знаете дека во нашите мали општини, рурални општини, селата како иде времето постепено се иселуваат. Мислам, со тоа го подобруваме квалитетот на живот во самото село. Првиот човек на јавното претпријатие за патишта најави за оваа година изградба на патиштата до туристичките локалитети Равна река кај Пехчево и Гола кај Делчево, додека патниот правец Пехчево – Делчево, кој е во катастрофална состојба, ставен е во програмата за целосна реконструкција.